Еве, на иницијатива на Јавен простор Прилеп и Звонко Димовски, со големо задоволство вечерва ќе имаме честа после вчерашниот, завчерашниот официјален слем натпревар Македонија, да имаме еден слем мајтап. Супер дека сме дел од проектот со Марко на улица. Знам дека сите веќе знаат дека не станува збор за Крали Марко, туку за Марко Цепенков и така ние со зборовите или преку зборовите на Марко Цепенков ќе се обидеме да направиме еден слем мајтап или да видиме како во тоа време луѓето размислувале, разговарале и комуницирале меѓу себе на ваков начин. Плескате нешто? Ајчин, бајчин, пичка ви мајчин. Ирина, Бирина, пичка ви стрина. Од зајак, забец, да ми дајте три пати газец. Од лисица опашка, куров ми го окашка. Е, со овие гнасни зборој си велат децата едно на друго што се вкачени, кога си играат играчката чими, чими, чајра, на куро да ми седиш лајна. Чути, море, ровија да те удри. Не само тие зборој, ами ќе му се велат и од башаријата на едната страна и од другата на друзи. Е, вака, пример. Аз, буке, да ми дајш газ дупе. Или аз да јадиш бабин газ. Ај, акнам ти го де, да и го акниш во табачка торба, табаците собираат пшорката лајна во едната торба за вапцуење кожи. Та за во таа торба се дотеруваат едни од другиот да го клаваат во лајна. Прост човек, прости муабети. Амори, змија ли сакаш да те клукни, али магаре да ти го лупни? Ево ти вели мене да ме еби магаре. Нека те еби тебе, гагале. Е. Ах, море, шо газенци имаш како некое костенче. Ама шо газенче имаш како некое ктрче, како лубениче, шо пусто меко газе имаш како бубајк. Дури ми иди да откасам од него, бре. Ти не ти е срам, магаре красто, та ти одделиле кур газ пичка. Шо лајно човек си, бре, лајно гомно со лопата не се носиш. Му дојде ум, ама појде кумо. Абе, лајно човек сум, да, ама магаре човек сум бил, ха! Бапнам ти го куриштево во газиштево, баба ти бае, дупка ти зјае, бапнам ти го домадиња, докочан, осочан, бегаш од мене, бегаш, ама пак ќе ми дојдиш на бојо. Амин, домајчине. Бела, црвена, ама кога не ти дават, што дека е бела, бе, а? Беснеш за маж, мори, сакаш да се мажиш, а? Бикоите и дојдоја да ја водат Битола, Битола, да ја еби поп Никола. Што да правиме, ифрит човек? Гледајте, правите ваков да не земате. В газ не можеш да се дупниш, мори, па сакаш да се жениш. В газ си ти праено, бре, со моќ запраено. Вака, вака, ама вати го врака, та и друго да ти се посака. Море, газо мој повеќе ум има од тебе, со опроштение. Вистина? Вистина, вистина. Газов мистина. Со нозе те гледа жената. Ако и се истриени, ако и се истриени петиците со герамитка, е, таа најмногу себа. Она под кандилце шо пали по пет-шест пати, шо се моли на Богоројица, вела, таа најмногу мажо го лажи. Газо вели, пушти ме, мене да прднам на девна. Да кога ќе дојди ва пред луѓе, јас сам знам тогај како да прднам и да те отстрамам. Абе, Господ да ни е на помош, ајрлија. Газо мој многу појќе ум има и од сина ми, и од сина ти, и од газо мој појќе знај. Ми тој сино и мој и твое, Стопанкин. Гавран гакна и јас му го акнав. Газецо мајчин ќе си му го ебам, море, газецо женкин ќе си му го ебам, де да ја скри пичката и да ја моча настрана киселина. Чути, море, мати маскара, не резилине овде, море. Глеј, мори, во мене не ми се поли во куров. Гркланиште не е куриште, како куриште, бе? Абе, гркланичиште. Ѓаволо ми влегол в гајки луѓе. Е, затоа не ќит да се женит. Не лути му се на шут човек, чунке, не токвакан. Абе, ѓаволо да ми падни ќе го ебам, а не жена да ме ебам. Е, да си ми жив и здрав. А, така бе, Марко, јави си ти, да не имаш кур в уста, е, баго. Драпај си куро, драпај си мево, драпај си мадињата, што се вели. Некој кога не му угодуват нешто на друг, така му вели. Да. Свативте сега ко реков овај од тие што се од кала праени? Да теби некој со мојов бруд. Да ми се сериш на куро, да ми се серат сите на куро, што тие помеѓу очите не ме гледаат. Да ми пукни куро од ваков човек што не ме разбира, де поарно со куро зборувај си од што со нему. Да му се серам на главата. Да му се серам. Речи ти до мајчине, ма ти маскара не прави. Да ти серам на бојо и на муабето, а ти да ми го јадиш мојо. Молчи да би онемел, да би. Да му ебам од верата, да му ебам се што му врви преку праго, да му ебам диви коњи, татари, мајка му и жената му. Да му серам гробо кај што ќе посеи коските, да му серам душата, да му серам, да му ебам мајката во газој, али да му ебам дедата и вујна му, и да му ебам шурна му и комшивката и нунка му. Свадба недела, да јадиш пичка дебела, на некое девојче шо е дебело шишко му се смеат машките, а девојченцата си се смеат под мустајк тивко. Значи недела, недела, недела. Еби сирота и поглеај на Бога. Калап, ај доста ти е. Години што ти пцојсале, еба му мртвите и остај го море. Јас на живите да му јебам, да оди в гробиште да си еби мајка си и татка си. Е, балецо е дојде море, еба му законо, еба му и кошничето што му носат цреши на Дуовден на гробишта. Амин, амин. Арно му реков. А така да и вас ви се сака. Жабата да го држиш в рака. А, и така. Жабата на невестата е меѓу нозе да ја јадиш. Кре, кре. Жена шо оди на комши, дома небана не си оди. Чути грултаџио ни заедна, чути катил ни заеден, биринџио, кавгаџио. Жими овој златников, лели сакаш да ти се колнам, жими ова златно куриште мори, или жими топузов, жими топорников, жими толчников, жими овие златни мадиње, лели сакаш да ми ти се заколнам, а? Аха. За гол кур јас се ваќам, за тебе. За пуста пичица, за забита вати, како коњ за зоб. За газ му го дават, а од кога го кладе в рака, заби нема пичката, ама да му јади куројте на некои мажи. Замижи и туркај, ако не ти е лична невестата. За бадијала пичка не дава ни мајка на татка. И куро мој тоа што... Доста до мајчине, лош збор зборуваш, џалово тефтеро ќе те пиши. Ајде, на куро и газо му го бакнав, па кајл не се сторив. Чекај, чекај, вториот дел е помрз.